почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани. 2019 беше доста успешна година на полето на капиталните проекти. Имено, реализацијата на капиталните инвестиции за оваа година од страна на владата, предводена од СДСМ, изнесува 86%. Овој висок процент на реализација на капиталните проекти директно влијае на економијата, потекнувајќи економски раст и директно решавање на најважните суштински и екзистенционални потреби и проблеми на граѓаните, кои во минатото беа игнорирани од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Во оваа измената година во Општина Каладарци беа реализирани клучни инфраструктурни проекти од исклучително значење за целиот овој регион. Извршивме изградба на нов мост и проширување на патот околу мостот во Ваташа. Изградбата на овој мост, како и проширувањето и асфалтирањето на патот, представува решавање на повеќе деценијскиот проблем со кој се соочуваат жителите на Каладарци, Ваташа, како и компаниите и туристите кои гравитираат во овој регион. Вредноста на целиот проект изнесува 480.000 евра. Исто така, извршивме рехабилитација на транзитниот дел на регионалниот пат П-107, кој комплетно ја менува и разубавува сликата за влезот на Каладарци. Станува збор за санација и рехабилитација на булеварско решение со 4 ленти во должина од 1100 метри. Вредноста на овој проект изнесува 318.000 евра, инвестиција од страна на оваа влада. Во наредниот период предвидена е исто така и целосна рехабилитација на патот се до селото Росоман, со што добиваме квалитетно инфраструктурно поврзување со нашата соседна општина. Покрај ова, започната е рехабилитација и на патот од Мушов гроб до село Мрежичко, кој се очекува да биде целосно завршена до крајот на оваа година. Во Општина Каладарци, како и во целата држава, се гради како никогаш до сега. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува и понатаму интензивно да работи во интерес на граѓаните. Граѓаните ги препознаваат овие заложби и затоа на 12 април ќе потврдат дека сме на вистинскиот пат. Благодарам.